Здравствената струка од Средното техничко училиште „Наце Буѓони“ и Здружението на дијабетичари од Куманово денеска во паркот кај Соколана организираа акција за бесплатно мерење на шеќер во крвта и крвен притисок, а во училиштето беше одржано и предавање за болестите на очите предизвикани од дијабетесот. Активностите се организираат по повод 7 април, Светски ден на здравјето. Утре вечер ќе се одржи уште едно предавање на тема „Превенција на дијабетична ретинопатија“ од доктор Елизабета Спасиќ, специјалист офталмолог и хирург во Систина офталмологија Куманово. Како и секоја година, така и оваа година, учениците од здравствена струка од ОСТУ „Наце Буѓони“ има акција по повод 7 април, Денот на здравјето, така што секоја година, нели, за да го одбележиме празникот, нашите ученици ги спремаме да мерат крвен притисок, да мерат шеќер, секако во соработка со Здружение на дијабетичари Куманово. Оваа активност која што ни е предвидена, нели, во склоп на прослава на овој ден, овие ученици ќе бидат тука во Соколанскиот парк од 11 часот, останатите ученици од прва и трета година имаат предавање во нашето училиште од страна на докторките кои што спремаат. Се надевам ќе имаме успешна акција за да може, нели, да превенираме доколку дојде до покачен крвен притисок и до покачен шеќер. Исто така учениците се спремни со анкетни листови за да видиме, нели, колку од нашето население имаат хипертензија, колку имаат хипергликемија. Јас се надевам времето ќе не послужи денеска и ќе може правилно да ги завршиме сите активности кои што ги има. Пораката е нови почетоци, значи оваа година се работи за смртност кај мајките, исто така учениците и тоа ќе го обработат. Имаме спремено и презентации за поосновни училишта. Се надевам нашите деветоодделенци ќе ги заинтересираме дека за да се биде една медицинска сестра, прво е хумана професија и, нели, сите активности кои што треба да проследат во текот на овој ден ќе бидат во текот на оваа недела. Јас сум Меланија, ученичка во „Наце Буѓони“ од четврта година, здравствена струка. Секоја година со соучениците и професорките имаме акција на мерење на шеќер и на крвен притисок во Соколанскиот парк. Оваа година целта ни е здрави почетоци и иднина исполнета со надеж. Да, има доста заинтересирани луѓе и совети им даваме врз основа на резултатите кои што ќе ги добиеме од мерењето на шеќер или пак на крвен притисок. Иако е времето доста студено, гледате дека има доста интерес кај граѓаните за проверка на шеќер во крвта, затоа што очигледно дијабетесот е во пораст, посебно после коронавирусот, и ние како здружение се трудиме со нашите активности да допринесеме со вакви акции, но и со трибини и останати активности да ја подигнеме свеста за опасноста која што ја носи дијабетесот. За таа цел, по тој повод, утре имаме и трибина, односно работилница на тема ретинопатија и дијабетес, затоа што очите исто така се моќно осетливи при нерегулирана гликемија во крвта и по тој повод ги покануваме нашите сограѓани утре во 18:36 часот во кружната сала во комитет да дојдат да послушаат, затоа што се работи за потреба од едуцирање на луѓето за опасностите кои што ги носи дијабетесот.